Преамбулата е историскиот аспект, доказ е и членот 36 дека не се менува. Сѐ што е историско, останува. Ќе има и прочистен текст на преамбулата, не се дава во таа фаза и ќе го дадеме во конечниот дел, за да видите дека, уште еднаш потенцирам со целата доза на внимателност, има преамбула, има наслов Устав на Република Македонија, па текст на Уставот. Од тој аспект, дека сме премногу пазеле или внимавале со делот со Грција, како со некој да градите пријателство, кое што еден договор не може сѐ да опфати во него, а притоа во него останува: Македонци од Бугарија и Македонци од Грција, ослободете се од поробените територии. Како ќе им пренесеме на децата што доаѓаат после нас, во Македонија или во Грција, дека тоа сѐ уште преовладува? Асном и Крушевската република се во суштина борба за наша државност, самостојност, независност, слобода, демократија, човекови права во наша мултиетничка Македонија. Се бореле сите наши заедници во минатото, во историјата. И тоа е важниот дел. А притоа сето она кое што би можело да предизвика нови проблеми, логично и паметно е, кога разговараат две страни, да ги отстранат таквите проблеми. Со тоа Асном не станува помалку Асном. Не станува, два пати се спомнува Асном. Дали ќе ги кажете одлуките на Асном, или ќе го кажете прогласот на Асном, или правните документи на Асном. Знам дека не е исто, но имајте во предвид дека правиме договор. За да градиме пријателство, еден пријател од нашите пет соседи имаме плус, кој што досега не ни беше баш пријател.